По дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Еден дел од плажите под концесија на Охридско-Струшката ривера се уште без спасителни служби. СВР Охрид со дополнителен мониторинг на културно-уметничките настани во Охрид. Хуманитарна помош за семејствата чии домови изгореа во вчерашниот пожар во Струга. Антитерористичка акција на МВР продолжува операцијата Келија, уапсени 4 лица. По шести пат во Охрид, Струга и Вевчани се одржуваат струшки книжевни средби. Извинниците од браќа Миладиновци Скопје го истражуваат Охрид. Охриѓани ќе уживаат во ново урбано катче. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Дел од плажите на Охридско-Струшката ривиера се уште без спасители. Уапсени 4 лица во продолжението на акцијата Келија. Хаварија во хидроелектрана во Хрватска. Не го менувајте каналот првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Летната туристичка сезона започна, но не сите плажи на Охридско-Струшката ривиера имаат ангажирано спасувачки служби. Инспекторот за безбедност во внатрешната пловидба Панде Рилков вели дека и покрај законската обврска и концесионерскиот договор, сепак дел од концесионерите на плажите не го почитуваат истото. Безбедноста на посетителите и гостите на плажата треба да биде еден од приоритетите на собствениците или концесионерите, бидејќи само со подигнување на безбедноста на капалиштата. Се зголемува и бројот на посетители, а со тоа и имиџот на самата плажа. Еден добар дел од концесионерите на плажите ја почитуваат законската обврска и концесионерскиот договор и ангажираат спасувачи. Панде Рилков, инспектор за безбедност во внатрешната пловидба, вели дека при теренската проверка што имаат извршено на територијата на Охрид и Струга, има и такви кои го избегнуваат овој дел и дека и покрај тоа што веќе официјално започна летната туристичка сезона, се уште немаат ангажирано спасителни служби. Ние пред десетина дена направивме еден увид по плажите, односно по оние плажи кои се дадени под концесија со собствениците, односно со менаџерите на тие плажи, но тие моменти даваат некои надеж дека ќе ангажираат во даден рок спасители, но според последните информации кои ги имаме добиено и од Црвениот крст, кој се постојано на терен, има известен број на плажи под концесија кои се уште немаат ангажирано спасителни служби. Рилков додава дека на Струшката ривиера покрај проблемот со спасителите дополнителен проблем се јавува и во делот на користењето на пловилата, но како што вели во рамките на нивните надлежности, тие ќе се трудат да вршат дополнителен надзор во овај дел со цел да не се дозволи нарушување на безбедноста на капалиштата. Во делот на користењето на пловила и оние кои се дозволени и оние кои се во моментот забранети, има таму проблем. Вие знаете дека во периодот од 1 јули до 31 август има забрана за користење погодно на скутери, затоа што тоа се пловила со најголем ризик по корисниците на плажите и ние тоа ќе гледаме ревностно да го контролираме. Концесионерите на плажите треба и мора да обезбедат мирен и безбеден простор за посетителите и капачите и да бидат добро организирани. Не само што тоа е законска обврска, сепак истите треба да знаат дека само на тој начин ќе се привлечат повеќе посетители и секако ќе се подигне имиџот на плажата, додава Рилков.
СВР Охрид и оваа година во зависност од потребата ќе ги обезбедува сите културно-уметнички настани на територијата на Охрид. Стефан Димовски, подпарулот на СВР од Охрид, истакна дека ги преземаат сите потребни мерки се со цел граѓаните, а и гостите да се чувствуваат безбедно за време на летниот период. Заселените мерки се со цел да не се дозволи нарушување на безбедноста и мирот на културните настани, а и воопшто и во целиот град. Голем број културно-уметнички настани ќе го одбележат ова лето 2016 во Охрид. Со таа цел СВР Охрид ќе превземе засилени мерки за обезбедување на сите културно-уметнички настани кои ова лето ќе се одржуваат на територијата на општина Охрид, истакна подпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Соработката со локалната самоуправа во оваа насока е одлична, додава Димовски, но сепак без разлика кој го организира настанот, тие како институција треба и мора да одговорат во рамките на своите надлежности, со цел да нема нарушување на безбедноста и мирот во градот. Нашата соработка со локалната самоуправа во овој дел е доста поволна, но тоа не значи дека ние треба да бидеме задоволни од оно што сме го реализирали до сега. Напротив, тежнееме да одиме на повисок степен и на поинтензивна соработка со цел да имаме поголемо обезбедување, поголемо ниво на обезбедување на сите културни манифестации кои што се случуваат во градот Охрид, независно дали се во организација на локалната самоуправа или на други институции. Како што истакна Димовски, тие во овој летен период со засилени контроли и мерки ќе настапат со цел граѓаните и гостите да имаат едно мирно и безбедно лето. СВР Охрид ќе ангажира и дополнителен број на полициски службеници во зависност од потребите. Ние и во овој дел ќе ги ангажираме нашите полициски службеници по проценка на СВР Охрид, по барање на локалната самоуправа или во соработка со организаторите. Впрочем, како што било и досега, соработката била, би рекол, одлична и во интерес на безбедно одвивање на културните манифестации во градот. Засилените мерки кои ќе ги превзема СВР Охрид се со цел да не се дозволи нарушување на безбедноста и мирот на културните настани, додава Димовски. Хуманитарна помош за семејствата чии домови изгореа во пожарот што вчера избувна во Централното градско подрачје во Струга. Од Обштинската организација на Црвен крст во Струга информираа дека на семејствата ќе им биде доделена и еднократна парична помош. Инаку во пожарот целосно изгореа три куќи, а две беа опожарени. Повеќе детали за пожарот се очекува да бидат соопштени во понеделник. Обштинската организација на Црвен крст од Струга со хуманитарна помош за семејствата чии домови изгореа во пожарот што избувна во центарот на Струга, во кој беа зафатени пет куќи, од кои три целосно изгореа. Со цел да им се излезе во пресред на семејствата, им беше доделена помош од храна, средства за хигиена, постелнини и кебиња, а ќе им биде донирана и еднократна парична помош. Како што истакна Дуриме Даути, секретар на Обштинската организација на Црвен крст Струга, целта е да ги поттикнат граѓаните да собираат средства, донации со цел да им се помогне и да им се излезе во пресред на семејствата, кои ги изгубија домовите и чии куќи претрпеа голема материјална штета во пожарот. Пожарот е локализиран, но дежурните екипи на Струшката противпожарна единица се уште се на терен и го обезбедуваат местото на опожарените куќи поради опасност од реактивирање. Инаку во пожарот целосно изгореа три стари куќи, а две беа опожарени. Пожарот го гаснеше целиот тим на противпожарната единица од Струга, екипи од Охрид, јавното предпријатие Комунално, Проаква од Струга, но и граѓани. Уапсени четири лица во продолжувањето на акцијата Келија. Министерството за внатрешни работи по спроведена сеофатна истрага поднесе кривична пријава до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција против 26 годишниот СР, 32 годишниот БС, 23 годишниот БГ и 36 годишниот ЕУ сите од Скопје, како и 38 годишниот ММ од Тетово и 27 годишниот СИ од Куманова, поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело, учество во терористичка организација.
Голема антитерористичка акција на Министерството за внатрешни работи. Во рамки на продолжувањето на полициската акција Келија, како и по спроведената сеопфатна истрага до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, достави кривична пријава против 7 лица, сите државјани на Република Македонија на возраст од 23 до 38 години, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело терористичка организација. Од 7-те кривично пријавени лица, 5 се со живеалиште на територијата на градот Скопје, едно лице е од Тетово и едно лице е од Куманово. По спроведените претреси на дом и простори по наредба од страна на Основниот суд Скопје 1 Скопје, при претресите беа приведени 4 лица. За едно лице си уште се, по едно лице си уште се трага истиот е во бегство. За две лица постојат оперативни сознанија дека се уште се наоѓаат на територијата на Сирија. Во рамки на претресите исто така беа пронајдени и поголем дел од предмети. Претресите се случува до рано изутринова и тоа седум беа на 7 локации, се извинам, од кои 6 во Скопје и една во Тетово. При претресите беа пронајдени и со потврда одземени 5 десктоп компјутери, 2 лаптоп компјутери, 19 мобилни телефони, 9 сим картички, држачи за сим картички, 9 USB стикови, над 50 седиња, меморијски картички, заштитна маска, патни исправи, други документи, една мајца со надпис на арапски јазик „Исламската држава е вечна“ и други документи кои што ќе бидат предмет на дополнително вештачење. Од страна на јавното обвинителство за 4 лица кои беа обезбедени по поднесената кривична пријава е доставен предлог за определување на мерка притвор во трајање од 30 дена. Го злоупотребували Зоран Заев законот и за своите соработници. Документите и фотографиите до кои дојде сајтот Република покажуваат дека градоначалникот на Струмица со решение легализирал објект хотелски комплекс кој е изграден по законски рок од март 2011 година. Се работи за бизнисмен кој е добро познат на Заев и Обштинската администрација, како собственик на компанија која често добива обштински тендери, пишува Република. Со подпис на Струмичкиот градоначалник хотелскиот комплекс Цареви Кулја е легализиран на 3.7.2013 година. На решението за утврдување правен статус за бесправен објект стои дека известен Ристовски Коце од Струмица поднал барање со определен број од 3.9.2011 година за легализација на хотелскиот комплекс подкрепено со геодетски елаборат за посебни намени со 4 згради објави неделникот Република. Според решението барателот донел и геодетски елаборат. Меѓу поднесените документи се наведени и записник од увид на самото место од 23.1.2013 година. Градоначалникот на Општина Струмица по разгледување на приложената документација констатирал дека се исполнети условите за донесување решение за утврдување правен статус на бесправниот објект стои на документот подпишан од Заев на ден 3.7.2013 година. Но според законот за легализација на дивоградбите, предмет на легализација може да бидат објекти што се изградени, односно постоеле пред март 2011 година. Или попрецизно, услов е објектот што треба да се легализира да изграден заклучно со 3. март 2011 година. Во оваа ситуација, ова одредба од законот е прекршена, пишува Република. Јавното предпријатие за комунална дејност Дебрца ги информира жителите на населените места Подмолје, Ровник и Горенци дека денеска и утре од 14 до 18 часот ќе има прекин во снабдувањето со вода. Причината за прекинот е недостатокот на вода, големата потрошувачка и честите дефекти на главната мрежа, како последица од изградбата на автопатот Охрид-Кичево. Од предпријатието апелираат до локалните жители на совесно и рационално користење на водата за пиење. Околу 60 автори од земјава и странство деновиве учествуваат на меѓународната манифестација Струшки книжевни средби што се одржува во Струга, Охрид и Вевчани. Годинешното 6-то издание е посветено на 155 годишнината од излегувањето на Зборникот на македонски народни песни на браќата Миладиновци. Манифестацијата е организирана од Културниот центар Бран и Ревијата за книжевност Бранување од Струга.
Деновиве во Охрид, Струга и Вевчани се одржуваат струшките книжевни средби. На оваа манифестација учество зедоа околу 60 автори од Македонија, Албанија, Бугарија, Србија, Словенија, Полска и Хрватска. Овој значаен културен настан започна на Вевчанските извори со поетско матине на кое поетски читања на своји творби имаа познати поети од Македонија и странство. Меѓународната манифестација струшки книжевни средби годинава се одржува по шести пат. Но морам да кажам дека се одржува во знак на одбележувањето на 155 годишнината од излегувањето на зборникот на народни македонски народни песни од браќата Миладиновци. Во спомен домот на браќата Миладиновци се одржа симпозиум на тема билингвалните дводомни писатели, мост меѓу јазиците и народите. Беседа одржа и хрватската писателка Хрвојка Миханович Салопек. Јас сам отишла во архив и јас бев во архивот, се потрудив да истражам нешто ново, истражував нешто повеќе за искреното пријателство на Константин Миладинов и Јосип Јуре Штросмајер, додека работел како бискуп во Виена, а и Хрватска, каде го припремал зборникот на народни песни. Оваа година добитник на наградата Книжевна Далга е лауреатот Олга Лалич Кровицка од Полска, а на меѓународната награда Струшко слово се Виолета Димова од Македонија и Ѓорге Добре Романија. Организатори на манифестацијата се Културниот центар Бран и Ревијата за книжевност Бранување од Струга. Извидниците од извидничкиот одред браќа Миладиновци од Скопје во посета на извидничкиот центар во Охрид. Ова летување се одвива во периодот од 1 до 10 јули 2016 година, а целта на ваквиот собир е преку најразлични атрактивни активности од извиднички и културно-забавен, образовен и спортско-рекреативен карактер да се обезбеди остварување на целите предвидени со Младинската програма за работа на Сојузот на извидници на Македонија и мисијата на Светската организација на извидничкото движење. Околу 20-тина извидници од извидничкиот одред браќа Миладиновци од Скопје овие денови го истражуваат Охрид. Извидниците се сместени во извидничкиот центар во Охрид, а за нив се предвидени најразлични активности со цел да се развие нивниот тимски дух, како и да им се презентираат вистинските вредности на животот. Извидниците од најразлични возрасти во одушевени од ова летување. Имам 11 години и околу една година сум извидник. Имам многу активности, но највеќе во вода, кој например воден лудори, а играме и скалбол. На летувањето ми е прекрасно. Имам 16 години, веќе четврта година одам на извидници и сега еве оваа година како со нашиот одред браќа Миладиновци имаме летување кое ќе трае 10 дена. Што се однесува на активностите, има многу интересни активности за сите возрасти и многу е забавно. Еве јас што имам 16 години, па дури и постари луѓе, па и овие помали деца што имаат од 7 до 10 години. Одам една година веќе на извидници и имам 9,5 годинки. Мене овде во Охрид на ова летување со извидници ми се допаѓа многу, многу интересно, играме многу игри, се забавуваме. Целта на летувањето е да се развие тимскиот дух кај присутните извидници, како и тоа да се допринесе да станат добри луѓе и да направат нешто добро за себе, а и за светот. Велијана Велкова, член на извидничкиот одред браќа Миладиновци од Скопје. Моментално сме тука, околу 10-тина дена, имаме летување. Еве може да се види некој кадар како децата се забавуваат. Тука сме околу 20-тина луѓе, па кога ќе заврши овој камп, после ни доаѓаат и од Франција на гости извидници, така што ќе бидат многу поголема група на извидници кои ќе се дружат во текот на летото тука во извидничкиот центар во Охрид. Освен предвидените активности, како што се најразлични тимски игри и стратегии, за извидниците беа предвидени прошетки до најразлични историски знаменитости во Охрид, како например до Самојловата тврдина и манастирскиот комплекс Свети Наум. После завршувањето на оваа група на извидници е предвидена и посета од извидници од Франција. Ново урбано катче за уживање во Охрид. Влахов 52 ке нуди богато мени како и богата музичка програма. Новоотворениот локал е малку необично место, понастрано од гужвите во чаршијата, но сепак достапно место за сите.
Локалот беше свечено отворен со настапот на култниот охридски бенд Камелеон, а на отварањето присуствува голем број гости и пријатели, меѓу кои градоначалникот Никола Бакрачевски. Уште едно место за уживање на охриѓани и гостите кои престојуваат во Охрид. Новоотворениот ланч бар Влахов 52 ке нуди богато мени со вкусни специјалитети и квалитетна услуга, надополнета со широк избор на освежителни пијалаци, како и избор на пива, а сето тоа по прифатливи цени. Влахов 52 е нов локал во градов, малку необично место, малку настрана од гужвите во чаршијата, но сепак достапно место за сите, близко до сите. Оние што сака да дојдат со кола има паркинг, оние што сака да пешачат и да прошетаат, близко е за нив. На свечиното отворање настапи охридскиот бенд Камелеон, кој на гостите им приреди прекрасно музичко уживање. Меѓу присутните гости беше и градоначалникот Никола Бакрачевски, како и познати јавни личности и уметници. За пабот слуштав од еден мој другар и ето случајно се погодија дојдим овдека. Навистина ми се допаѓа, на градот му требаше едно вакво место. Како што гледате, Камелеон свират, одлична музика, одлична послуга, ме стварно ми се допаѓа. Интересна локација која што досега, да кажам, не беше покриена со овој тип ланч бар, кој што ќе нуди покрај пијачки јадење, значи за сите ова, за целиот дел овај кој што не беше застапен како што реков досега. Менаџерскиот тим најавува квалитетни забави со жива свирка, неделни менија, како и можност за организирање приватни свечености. Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска не успеа да освои втор фјучерс турнир поред, откако денес загуби од Далила Јакупович во финалето со 2-0 во сетови. Лина загуби од својата партнерка во двојки, со која синоќа заедно го освоија трофејот во Турино. Јакупович, која има 25 години, на овој начин и се реваншираше на Лина за поразот во финалето на турнирот во Штутгарт, кој се играше минатата седмица. Ѓорчевска, благодарение на овие успеси, се очекува да има скок на ВТА листата во двете конкуренции. Следуваат и останатите вести од спортот. Крилото на македонската репрезентација Дејан Манасков е избран за најдобар ракометар во Европа за месец јуни според Европската ракометна федерација. Морам да признам дека ова е голема работа за мене, бидејќи станува збор за признание што го доделува Европската ракометна федерација. Се надевам дека и во иднина ќе следат нови вакви награди, не само за мене, туку и за останатите македонски ракометари. Знаевме дека нема да ни биде лесно на тој реванш, но ако се земе во предвид нашата игра на првата средба, беше очиглено дека бевме многу слаби. Тие 6 гола негатива ни беа повик за будење. На домашен терен ја презедовме иницијативата и славевме пред нашите верни навивачи, изјави Манасков. Како најзаслужен што Македонија ја надмина негативата од 6 гола од првиот надпревар со Чешка, па со победата од 34-27 во Скопје, се пласираше на Мундијалот во Франција. Манасков беше фантастичен во репрезентативните настапи во време кога клубските обврски мирува. Во изборот за играч на месецот покрај Манасков беа и Дејан Бомбач, Сергеј Рутенка, Петар Ненадич и Мате Лекај, а во женска конкуренција наградата на Европската ракометна федерација ја доби полската репрезентативка Каролина Кудлач-Глоц. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.